и найде решение. Да, значи вак, 460 тони годишно отпад завършуват во нашите реки, вклучувајќи разноразни химикали, мебел, гуми, па дури мртва крава во накијат во плаја. Ги знам статистиките. Те прашав дали најде решение. Да, размислував и сметам дека најефикасно и најкорисно би било да се постават пред се санкции на фабриките, а потоа и да се воведат рестрикции околу загадувањето. Односно да се воведат некои порегорозни казни околу фрлањето на ѓубре, воведување на мрежи и секако поставување на функционални прочистителни станици на реките. Не. Не ми треба тоа. Ми треба, што нам не треба јавноста да знае дека има промена. Дека се грижиме, знаеш? Напре некаков проект каде младите ке собираат ѓубре на речно корито или ке прават видовца за еколошки промени. А? Молам. Ке бидам много кул. Плюс, треба сите да знаат, треба да се гледа дека, знаеш, дека се работи, дека има некоја промена. Ако го оставиме вака кој што предложиш ти, ке биде како комуналец. Државна работа. Никој не му треба тоа. Вие сваќате дека проблемот е токму ова? Сакате да го решите овој проблем или не? Сакам. Не може вака. Е токму ова, е тоа труло, одвратно, то не може да се скури. Тоа како не сваќате дека вие од ова имате профит? Вие сте загадувачот, вие! Следен. Everything's as it should be.